Ла, ла. Ла, ла, ла. Ла, ла, ла. Станувај! А? Кој? Што? Саво К, вие сте ни потребен. Ама, кај ме носите? Ја бев претседател на собрание. Да? Да, од да. Што да, од да? Па, да, бев претседател на собрание од да, на циле да. Еј, нема кај нас циле-миле, дечко. Седи. Ама... Тишина! Кажи Џ. Џ. Не Џ. Дз, дз, Џордан. Кажи бе Џордан. Не ми мај заушки, бе! Не заушки. Зауски, зауски. Џордан јаде зауски. Џордан јаде зауски? Ако не научи грчко... Грчко? Грчко, бе, грчко. Еленики, цацики, буцуки. Ова мора да е некој кошмар. Ох и кошмар! Кошмар, кошмар, шупелка, шушумига, ти еленики. Носете го на сминка. Шминка? Зминка, бе, сминка! Повторувај по мене. Цацка, сака, ракија во цаска. Заска, сака, ракија во цаска. Браво, малака, браво. Сумата суми, реката теце, Џордано Бруно на огин се пеце. Сумата суми, реката теце, Џордано Бруно на огин се пеце. Браво, Саво, браво, Климос. Ти сега бидеш Пападимос. Пападимос? На средбата Груевски-Пападимос беше заклучено дека евроатлантските процеси на Македонија зависат од изнаоѓање решение за спорот со името. И конечно, лидерот на социјалдемократите по повод 8 март им се обрати на битолчанки. За потребите на нашата емисија ги издвоивме најжестоките и најсуштинските моменти од неговото обраќање. Добар ден! Во овој историски момент, како сте? Дома арни, ќе победиме! Ај, кај сте? Шо е немале? Диктатор! Диктатор! Пријатно! Веднаш потоа се јави владеачката партија со прес. Еден, два, три, два. Баба, баба, у програма си. Е? Е? Али кутелциве ми се измешаа, бе, море. Прес, бабе, прес. Прес, прес. Транзицискиот лидер од мрачните времиња на транзицијата, нека се сети дека он ги навреди сите жени кога рече дека не може кај секоја да стигне и да се дигне, да ни го акне без да не бакне, да ни го нашврка без да се нашмрка, да не сопне за да ни го опне, да не плесне и да... Добро е, баба, добро е! А? Убаво му го реков, а? А веднаш по пресот, на жените од владеачката партија им се обрати нивниот лидер на својот популистички начин. Дка, дка, џан, дка, дка, да, џан, џан, дка, дка, џан, дка, дка, да, џан, џан. 8 март, банко е чкат, 8 март, банко е чкат, дикту габе, мугабе, дикту габе, касто е. На што веднаш реагираше опозицијата со прес. Во овој историски момент, можеби ние сме во транзиција од менопауза во климакс, ама владеачката партија сака својата фригидност да ја претстави како оргазам 24/7. Добро, бе, јас разбирам хумор, сатира, ти реков ми рече, ама ќе може ли да престанете со кампањата НЕУ ЕУ? Да престанеме со НЕУ ЕУ? Of course, еве дуга ти рече им. Ма стварно, па дај улабаете малце. Сте запнале НЕУ ЕУ, па НЕУ ЕУ. НЕУ ЕУ, а? Па сте запнале со НЕУ ЕУ секоја факин епизода, а дечково се раскости. Се раскостив, се раскостив, него како? Ја ево интегрирам, а вие НЕУ ЕУ, па НЕУ ЕУ. ти евроинтегрираш. Па така е, бе, шо? Вие не гледате дека за све сме закрвени, само за ЕУ сме сложни? А сакате да кажете дека со нашата кампања „Не у ЕУ“ ние ви го бербатиме единственото место кај шо интимно се допирате, а? Шо бе интимно? Кој се допира, бе? „Не у ЕУ“, проект на владата на контрабанда. Значи ги сотевме гачиштата со петување од двојна формула во Ерга Омнес. Толку ги шашадисавме, што почнаа да тврдат дека се Македонци. А штом станеш Македонец, одма влагаш у финансиска криза пред банкот. И Египет го здавивме со една арапска пролет преку наши инсајдери. Французите и Британците ни ја одработија Либија, сега Американците за нас ќе ја рокнат Персија и империјата цаа е речиси вратена. Сега уште Индија ми остана. Извини, нешто тука малце ранава ме боли. Кидам ја малце у нечи друг сон. Ау, каков сон? I had a dream, бе, брат. Правац Индија! Ау, видим, диктаторке путуе у Индија. Кугла ми кажи да чеш да останеш сам. Што ми срце однесе, однесе. Грујо ме напушти и фати пут за Индија. Смири се, шефе. Ти, Радо, више не си Рада, ти си Махарада и Радајана. Три у едно си, бе, Радо. Немој, бе, шефе, ме плашиш ваков кога си. А ти си, жени, индиска кралица си ти. Ајде, пеј! Џилим, џилим, лунго ни друминце. А ја, шефе? Ти си буле Буда. Ла, ла. Шо ќе правам без другари? Погласно, бе, жени! Џилим, џилим, лунго ни друминце. Говинда џаја, џаја. Пази ваму сега. Мора да бидеме мудра банда. На Индијците им правиме комбинација од хата јога, прана и рецитали од Рабиндранат Тагоре. Ако треба да се татиме, се татиме тантички според Кама Сутра. Се разбравме? Еј, а бандини, шефе, шо правиме? Шо бандини, бе, Ѓорчев? Па кога сме више у Мумбај, а јас си викам, дај ќе идеме кај бандини, сакаш. Види вака да ти кажем, ја не го волим више многу Мумбај, ја го зовем Бомбај, леле. Ало, бандини, Бомбај, ај престанете да бидете Поливуд и фокусирајте се на Боливуд. Индија, шефе, Индија. Индија! Гледајте, гледајте, она гарант е споменикот на големиот Махараџа. Ма у Вишну материну колку е голем! Поздрав на сонцето, голем Махараџа! О, Ганди, поздрав за Индија! What the fuck? Многу е нешто црно овај. Шш, во Индија сме, бе. Индијците се гарави, темни, изгорени од сонцето. Е, абе, не беа тоа Руси, ага, изгорени од сонцето? Шш, ти, Сидата, ти Буда. Ние тебе сакаме, ние будисти. Индија, Индија. Oh my God, I can't believe it. This is not India. This is America. Шефе, ти сваќаш дека ние изгледа откривме Америка, сваќаш? Америка! Проклетство. И што да правиме сега со Американциве? Робови, шо ќе правиме? Македонија од диктатура прејде во повеќепартиски робовладетелски систем. Коалициската влада на Социјалдемократскиот сојуз, на Опра Винфри и внатрешната Морган Фрименовска револуционерна организација најпрво го амнестира О.Џ. Симпсон, па ја почнаа кампањата „Купи куќа, купи колиба, чичко Том“. И, кој е Дејвид Коперфилд? Ова, абе, не беше оној мужи на Синди Кроуфорд, така? А Нана? Која е Нана? Па секој нормален знае дека Нана е бутик. Добро, а Екскалибур? Добро, знаете ли што е Екскалибур? Аларм за колие. Ако Хомер не е татко на Барт, тогаш Хомер е... А, па он е педер. Молам? Па Хомер педер. О, Боже. Не биди глуп, читај книги. Проект на владата на Контрабанда. Hi, I'm Jerry Springer, and you are not. Hi again, I am in Macedonia now, and you are not. Здраво и на овој јазик. Како што гледате, јас зборувам македонски, а вие не. Можеби мислевте дека дното е во Америка, но јас знам дека постојат и други места што се дно. Во нашата прва епизода имаме двајца гости кои еден на друг има толку да си кажат, па затоа си смислиле оригинален начин на комуникација. Тапа випи, епе бапа мапа, мапа и капа тапа. Типи липи бепе мепе непе, мапа и капа тапа. Јапа тепе бепе дапа типи, епа бапам, свепе попо, спипи со коп. Ѓупу репе епепе, епе днопо. Мапа репе нопо, сипи сепе упу, пипи чкупу, мапа тепе рипи нопу, клопо шапа репе депен. Апа типи, сапа капаш, дапа мипи гопо, попо дупа длапаш? Дапа ипи капа жепеш, напа жепе напа типи. Дапа мипи гопо попо длупу плапа лапа епе напаш. Опо кејпе? Мопо репе, типи сипи, епе днопо, опо бипи чнопо, гопо мнопо. Ла, ла.